Ако после ова видео ме нема, значи многу се приближив до рецептот. Правиме Кока-кола. Прво што треба да направиме е да го направиме вкусот на Кока-колата. Затоа сега тука ќе додадам 240 милилитри алкохол. Користам 95% прехрамбен етил алкохол, кој што ќе ни помогне да ги раствориме етеричните масла, тоест аромите. Ќе почнам со кориандерот. 10 капки кориандер. Масло од кориандер. И најважното, 30 милилитри карамела. Во чаша ставаме 60 милилитри од направениот сируп. Нормално, јас ќе додадам и лед, некоја коцка, затоа што Кока-кола се пие ладна. И ќе додадеме нормално кисела газирана вода. И на тој начин добиваме прекрасна Кока-кола. На тајната секогаш и доаѓа крај. На здравје!